Добро утро, денеска е 1 октомври, 8 часот и 18 минути и 8 секунди, лето 2023. Ова е времето во Сирија, која е средна точка помеѓу себе си и господинот дотичен. Се јавуваме од живо после одреден период. И да, летни распусти, што вика господинот. Иване, пред да продолжиме со ова, затоа што немаме техничка поддршка, ајде уклучи се на YouTube, види дали имаме глас. Пред да продолжиме со ова, немаме глас. Зашто ако немаме глас е проблем. Видиш, мене ми текна. Зашто обично тука е нашиот драги дотичен господин, кој често знае да не она и така. Сме. Ја го гледам, сме лайв. Еве го и Виктор е тука. Викторе, чим си тука, благодариме на довербата. Ни треба вашиот одговор дали не слушате и зошто. Иван не се слуша. Зашто Иван? Па ти си паčен, меѓутоа да не ти имам ставено на мутен некако негде. Не, ама гледаш овде десктоп аудио нема, вика. Не дава десктоп аудио. Зашто не дава десктоп аудио? Како од бойлер да збори. Иван. Па тоа е, братка. Немаш техника. Господине, како бе вака, бе? Како вака? А сега? Ајче, ја од овде нешто да работам. А сега се слушаш? Слушаш, братка? Монитор е на output. Монитор only. Мајок. Ништо од тоа. Иван, ништо, господине, вие не се слушате. Чекај малце, ја може да чекај ти, пак на исто место, не заминувај. Чекај. А сега, Виктор? Иван збори? Не, опет не. Не, сега може мало побаво се слушаш, ајде уште еднаш. Ете, гледаш, сега може побаво се слушаш. Викторе, дали е сега мало подобар? Многу е тивок. Тако сум по природа. Тоа се ја ќе кажа. Вака. Ќе пробам вака да зборам. Што е тоа? Сега си погласен се слушаш. Па гейминг микрофон бе. Убаво се слуша, ама си тивок. Тивко свирам за да можеш да... Па добро, вака ќе го држиме цело време. Чекај. Знам само како изгледа тоа. Аудио. Enhance. Ајде сега. И Виктор, и ти, Иван. Пробај. Сега го зголеми многу го појача, а? Не знам, че да видам. Виктор, ајде дај фидбек. Па добро се слушава. Па не знам ја. Ја не сум готов да чекам автобус. Така е таман. Добро. Значи сега сме спраскани. И добро е. Чат рейт 3. Добро е, ни го креваш чат рейтот, господине. Да.
Добра, значи и да продолжиме со нашата, само да не го голтне микрофонот. А, Ќе не, шал. не ветуваме ништо, како и секогаш, се може и да се деси, а зошто па и да не. Види, види. А, Тоа беше само мал трик. Знам и други трикови. окей, окей. Значи, ја би сакал да продолжам ова емисија со малце Иван. Музика. Душ. I don't know what to be left in the cold all this time, so pissed and my head so dumb when my heart felt numb. I don't go nowhere, I don't have no fun. Wanna go park and sit with my friends till my dad come back, have a fun weekend, relax your mind. Tell me about your life. I don't know why you left, but we still got time. Oh, you pushed aside the things you like about me, you held it. But was it worth the pain you felt? It's bringing all of us to tears. Oh, you're breaking hearts and leaving scars no one asked you for. If I see you again, I swear I'll dash you on the floor. I don't know what И толку. А што сега да ти... Мола? Јас сакам да ти пратам сега нешто да пуштиш. Прати, ја види го сетингот што е јак. А, Викторе, го гледаш? Пази, значи, барче, мало барче, овде DJ сет, позадина као бар, едно друго, мал дисплеј, мало дрвца, ото згора некоја платформа за дисплеј, овде тие заматени стакла, овдека звучниците во барот, феноменално. Тоа е. М DJ, М кафе куварица. Ти, господине, немој така. Виктор вика фино. Еве и мачките ми мјаукаат. Мачто вика мјау. Да. Како беше тој вицот? И тогаш си бил еден орел и еден лав. И оди лавот, љут, нервозен кај орелот, оди и му вика мјау. Вау. Ова се однесуваше на коалицијата ВМРО ДУИ. Зашто така, господине? А што е? Пак ќе го слушаме ова, сега го слушавме ова, ај. Слушавме овој? Да. Ај, немој ти, господине, ти. Брадоњи, само со брадоњи си тука, не е тоа, немој да. Слушаме. Пак овој. Добра, ајде Иване, октомври месец, на првиот месец на зимската сезона. Не знам колку сме далеко од зимската, ама далеко сме од летната дефинитивно. Мислев, реков, есенската сезона. Есенската сезона е тука така. Како е тука така, од 23 навака е така. Нема тука ниту така, од 23 навака. Лисијата допрва треба да почне да паѓаат, меѓутоа стрништата се палат на велико. Што е стрниште? Стрниште со трња. Трниште. Да, бе, да. Не знам што е валда. Од нивите собираат се на едно место или па не се ни мача да собираат и малку го подпалуваат. И некоја што подпаленото се шири како пожар. Па да бе. Интересна работа е што во Југославија ова било договарано. Значи најавуваш, господа ја палам, идат пожарникарите, тука да видат на лице место, палите
Трниште, ќе речев, скара, па и скара палите, кога више има оган, ќе свртиме некоја ковасица, разбираш. Да, бе. И така се штитела шумата, знаеш, ако случајно има пожарникар сега. Да, да. Апснал ветри пив. Па тоа јас сега да кажам, малку е не тука, ама е тука. Абе, вода, колку е тешко пожарникар да биде, жити се. Да, Вода, да. колку е истори на оган, тину, нину, прави малу и... А тоа тину нину ти правиш или само тоа се прави? Па ако нема кој, како сакаш пожарникар да бидеш ако не знаеш тину нину да правиш. Тоа да. И А црвено камионче вие ќе ни дадете или ние да си носиме? види, порано се било црно-бело. Гледав на една емисија. И така, сега во новиве закони е забрането да се палат трништа, има начин како да се одложи отпадот, ама луѓето уште си палат, пошто тоа покажува на во ментално дека сме уште во Југославија. И го прашуваат овој Стојанче Керамида Ангелов, до каде сме, како година некако поубаво поминавме со пожарите, гледаме многу сте активни, авионите, тие ер трактори летаат. Да, вика, но тек допрва иде сезона на пожари, знаете, ние палиме стрништа. Че се бора по владата да го вратат законот од Југославија, што беше. Стојанче. Кога сме више кај пожарите, не знам дали имаш гледано филмов, меѓутоа е еден од интересните сценарија. Чекај. Ќе ставиме вака, нека има, нека се претура. We always liked a good fire in the points. You could generally pick up a little swag, and if the cops came along, then you really got a show. The municipal police fought the metropolitan police. The metropolitan police, they fought the street gangs. There were 37 amateur fire brigades, and they all fought each other. Of the man who was wanted. Така ми ти работа. Јас сум пожарникар, Не, јас сум пожарникар. Ја ќе го помочам, Ти ќе го помочиш, ја ќе го помочам и така и тоа се запале и никому ништо, ме разбираш. Опасна работа е пожар. Пожар, гори. Гори ватра меѓу нама. Имаш Гори нешто пироманско во тебе имаш? Како не, имам и како не. Кога последен пат си играл со ога? Јас секогаш кога печам колачиња. Зашто редната ми е малу шклја и ми е на плин. И кога и да пробам да уклучам све си мислам зашто горното од редната не работи нешто саглам. И кога ќе се наведам за да видам дали е запалено, цело време викам лео ако ми бувне. И тоа ти е, да. Да. Имаш некојаш Лиза? Лиза? Ги имаш некојаш проредчено веџите со тоа плинското таму? Не со плинското, ама имам, знаеш што ние телефони нешто правя не знам дали правя гара, ама тие телефони. Со таков телефон го имам ставено као малечко, дете, бе, ша знае дете, го имам ставено штекер и ми има на така, на едно, Да, знаеш, ко малечки деца не носеа на фризер, сам требаше да си ја правиш фризурата. А што очекуваше ти да се деси кога ги ставиш очите во? Па ја, господин, очекував на интернационална линија повик во далечина. Да се слушнам со овие од... Šta ti je?
uspostaviš vrska со Господ. Ej, da ti kažem, ti se smeješ, ама ја мислам дека на кратко таа врска успеа. Немав доволно кредит, инаку да имав малку повеќе кредит, може и по многу саглам муабет да направевме со Господа. И како те одбаци тоа или имаше некој покрај тебе да те спаси? Ме одбаци. Значи, секој карактер, секоја особина во животот има објаснување, а? Како не, па тоа ти е, тоа се вика curiosity kill the cat. И на таа нота дозволи ми да ти покажам. Дозволи ми, бело ленче мај. Многу, Не многу, а? експлоративен и експедитивен си бил. Како не? Па тоа ти зборам бе curiosity kill the cat, чекај само да го најдам. Веш рудигерскиот. Ако отвориш. Хоп да не сгазиш едно дете, хоп да не сгазиш друго дете. Значи ова јако малечко. Almost. Но ова сигурно одзело некои 3-4 животи од мачка. Алато те туе мислиш таа работи. Ја ќе го стрелам ова. Кај бе, Джери? Ало, Джери? Шефе, трни се настрана, знам шо му е. Ета, вака и ја, знаеш, дома. Тој дома, тивко, нема ништо, само на телевизија нешто Касандра Масандра баба ми гледала. Ќе нашол телефончето, тоа гара. Пробуваш сега, никој не крева, вика ова мора, не е конектирано, конекција. И така, конекција куме тоа. Ама имало логика тоа, знаеш? Како размислува детскиот мозок. Како не? Тите не прикачени, барало каде да ги прикачи. Да. Зашто ги прикачило в чешма. И таму дупка, и ваму дупка. Ама не. Точно знаело дека треба електричен сигнал да оди. Да. Па ма не е тоа електричен сигнал, електричен? Да. Да. И така ти куме се бањаш као помал и гледаш приклучок. И што направи јас со приклучоков? Ова треба негде да се споврзе. И бараш каде пасуваат. Каде со тостерот да се бањам? Знам, со телефонот така требаше електричен сигнал да приклучам. Добро. Тоа е. Тоа е кума. И што ќе правиш ти октомври? Октомври исто што и септември. Ќе се бориш за кујната. Да. Ќе се патешествие. Кујната ја прават во Зимбабве. Таа мора да биде, значи ти куме, па тоа ми се свижа, ти си значи дефинитивно од овие што се напредни со ова. Во Зимбабве има специјално дрво таму. И тоа дрво прво пошто нели не е медијапан и верица, ама некоја многу добра и верица. И сега тие го сечат дрвото, ама го сечат со, знаеш, она со жица вака, као имаш ли ана глина која прават оние потинг? Да. Па тие имаат една жица и за да го извадат тоа потот и за да го извадат тоа потот со жицата. Ако викнам сега, ќе му падне танир. Houston, we've landed.
И сега кој ќе се, значи свест, значи пази. Едно 10 минути, не 10 минути, ама едно 2 минути добри од кујна до масиче. И сега кој ќе му се спуштат мачките на Можеш да ги съснеш? Човек ги зазнам околу неа се. Си знаат. Си знаат, тоа нема лавал. И што рече Зимбабве и Верица, специјално дрво. Да, и споро се сече, методот на сечење е спор и после немаат онаа машина за правење пелевина, туку со ренде земаат. Па рендето не го користат цело време за дрвото, пошто напладне прават пица и рендат и кашкавал на истото. И тука е застанува, да, директ, јавен поздрав до Прима Мебел. Тој што му се брза да не оди да купи таму. Тоа ми е маве, као ствари, пази, се тоа рендето на ситно го рендаат или на покрив? Ситно. Да. И ради тоа и многу е непредвидливо, знаеш. Тие рендаат долго време, цел живот рендаат и ти мислиш знаат овие колку време од прилика ќе им треба за да изрендаат. Да. Те вика извини, не можам да ти кажам колку време е од логистика до Македонија да стигне кујната. Озбилно тоа ти рекол? Да. Како бе не можеш да ми кажеш колку време? Не можам да ти ветам, зашто ако ти ветам пак ќе излажам. Па ти што ме рече добро, а јас ти платам малу пократ. А тоа е бе куме, зашто плати целосно? Еве ги мачките. Не целосно. 1/3 плати. I told Ivan that the cats will start doing that. 1/3 плати, па добро нека ти дадат половина кујна. 1/3 кујна, да. Не, половина, ти третина платиш плюс долг за заостанато, половина, значи ме заслужен. Јас би бил пресреќен да има епилог некој step by step guide како да ги тужиш, како да ги пријавиш. Ама нема, чека. Види. Ќе се пречакам. А и што ќе правиш иначе? Почекај. Се брзај негде? Се брзај негде. Кај сите име на исто место. Со кујна, без кујна, сите име натаму. Натаму. На крај, ако имаш телефон, може и побрзо да стигнеш. Можеш, да. Има и експресна линијата, ако се поврзеш. Ја иначе куме со тебе сакав да споделам една добра вест. Ајде. Да те прашам за мислење вака на прва што ти паѓа на памет. Ајде. Че имаме асоцијации. Колегите од All In подкаст правеа All In Summit. Кој се All In бе? All In, се таа е некои инвеститори таму, Анџели чувари. Кај гледаш бе All In подкаст? И Чатман, Джейсон Сакс и Фридберг? Yes. Добро. И Gamblers, industry veterans, degenerate gamblers and besties. Ова ти е description. колку сабскрајбери имаат, море? Што има врска, море? Ами се... Епа не знам, овде пишуваат All In. Чатмат Палапетија, Джейсон Калакаин, Девид Сакс, Девид Фридберг. Точно, четворица се, тие се. Двајца се Девидовци, еден е Чаквак. Чамат. Епа тие се, брат ми, industry veteran, degenerate gamblers. Да. Зборат и за тоа како играле покер и чуда. Епа И тоа. сега увертирава ми е предолга додека стигнам до темава. Ти додека стигнеш која? Значи, самит организираат и на самитов двајца гости зборат дека куме, замисли ти, Не вика. нуклеарна физија е достапна и реална. Постои систем, постојка и постројка. Разликата е мала, сепак голема.
И има бе и наука и технологија има за повеќе енергија на излез отколку на влез бе куме. Абе за 5 години ќе направат, не знам колку рече тој, 50 мегавати централа. Куме, ти зезаш, а? Не бе, озбилно. Кај гледаш или све? Ајде, дај че отворам да видиме баш. Отвори таму на каналот, ајде. На YouTube, нивне? Да, на А стварно нема врска, дај че направиме, како се е, нуклеар фузија или физија? Нуклеар фусион or fission? Па сега не сум експерт. Па не, 100%. Едното беше делење атоми, другото беше спојување. Fusion, August 9. California researchers successfully completed a nuclear fusion reaction that achieved ignition or yielded more energy that was put in. Ooh. Аха. Горе креираа сонцето, куме, ај се кажи што мислиш. Значи за 5 години вика комерцијално ќе може да го... Не е експеримент. Не е ова лабораториски, значи комерцијален објект што ќе произведува поише енергија од влезот. На излез ќе дава поише од влез. Пошто е ова маратон, може да го пуштиш тоа сегментот на 1.5, пошто е некој 15 на минути. Чекај бе малце. Сабор. Само предлог. Каде, кај барам, чекај, ајде што неш кажи? All in. All in подкаст. Треба да најдеш во тие видеата што им се All in Summit. Да. Hey Coleman. Добро. Gene therapy. Епа... Како се вика? Potential energy abundance. Ова ќе да е. A lot of forecasters estimate Yes. energy production and demand on Earth will grow Okay. to roughly 2x from where we sit today by the end of the century. And I think that there's other ways to look at the demand forecast, which is that you can look at GDP per capita. Нема поиќе and сметки energy за consumption струја. per capita. Зари че има, тоа прво мене, види колку сум за никаде. Прво што ми падна на памет си викам, нема више сметки за струја. Уствари не, сметки за струја че има, ама за одржување на дистрибутивната мрежа. Да, значи на subscribe модел. Не на subscribe, на мора сплати ако сака си има струја. Не пута два бе многу е. Collectively, half dozen startups actually get this done in our lifetimes. What do you put that at? Let's say in the next 20, 30 years, what are the chances we actually, this is a meaningful part of our energy future? In the next Воздуш 20, од 30 пола? years, 100%. I agree. Next 10 years, if you had to... Scaling in the next 10. Yep. As soon as we like Овде? gigawatt of replacement, it's going to be hard. Ти ова го збориш, ти ова You're само. both convinced it's После интрото. Ова. Абе, All right, perfect. Thank you very much, Bob. So my name is David Curley. I'm a founder of Helion Energy. I'm excited to talk about our approach to fusion that we think rapidly accelerates the timeline for fusion. Bob, I think, did a great job of talking about the history of fusion, where we come from, and the speed of what we want to get there. I'm going to be a little more selfish and talk about myself today and give you a little bit of the fusion journey I've been on and why I've come from being a fusion skeptic that I think many people in this audience have. So I went into school in my academic part of my career to do something what I thought was important for the world, and David did a really great job of talking about the impact of energy and the cost of electricity on the world. So I said, great, I'm going to go solve that problem. And a little naively looked to the universe and said, great, there are fusions out there. It's where most of the mass and the energy in the universe comes from. I should do that, and we should bring that here on Earth. Got into it, actually became an expert in some of the inertial type approaches, like the laser system, which is my specialty. That matters. Cool. But what I learned was that actually the technologies of the time when I was learning that I learned in school, those approaches, and we all sort of see that in the world, they're going to work. But when they do, I will have already retired. Мутирај се, куме. Мутирај се. Until I met our core founding team that I
I saw another way to do fusion that potentially rapidly skips over some of the steps of what others are doing. So that's what I want to introduce you to today. Our technology, the way we want to do fusion, we believe gets humanity to fusion as soon as possible. So Bob did a great job of talking about magnetic confinements of steady fusion, trying to replicate what happens in the sun. There's inertial confinement, which is very high intensity, picosecond pulsed fusion. It would be something which takes some of both of those approaches. We cleverly call it magneto-inertial fusion, which does the sun in a bottle, take a magnetic field to hold that 100 million degrees, but rather than trying to hold on to it, get it hot enough and ignite it, we actually then squeeze it as fast as possible with very large pulsed electric currents. And so that's what we've been able to build today. One of the key, this is a picture of our 6th generation machine that we have up in the Seattle area. And one of the keys to the approach to this fusion, we're going to dig into the technology a little bit and then talk about the benefits. But one of the keys is that what we focus on is the electricity part. And I think that for me, getting into fusion wasn't to explore cool new technologies, it was actually to generate electricity. So that's been our focus. And so how we do that is a little unique, and we believe that lets us build systems faster and smaller. And so let's dig into that. You've seen some of the tokamak systems, which look like big donuts. The laser system is a giant sphere, so we decided we should go and do a cylinder. And so these systems are long, elongated cylinders, where we have, on either end, we have our fuel injector called formation. But this is where we put in the fuel, put in this mixture of hydrogen and helium that becomes the fusion fuel. A center acceleration section where we accelerate that to a core, and in that core is where we compress. Think about a piston in a combustion engine, where we can compress that fusion fuel. And then also number 4 on here is electricity recapture. For our systems, we require big capacitor banks. It's actually one of the hardest parts of our technology is the electronics, the power electronics, and so we have a dedicated system to do that. And it's one of the enabling technologies for this way to do fusion is that when this was first theorized in the 1950s, we had no idea how to build those pulse power systems that could reliably and repeatedly do this. But we can do it today. So here's a little animation of how these systems work. On either end, we inject our fusion fuel. We heat it. At this point, it's relatively cold. It's about 5 million degrees or so. We accelerate to the center compression area where we then squeeze it, increasing pressure and density and temperature until we get to fusion conditions over 100 million degrees. These helions and deuterons fuse to form helium or alpha particles and protons. Those are trapped in that magnetic field. And as that heat, that hot plasma expands, we pull that energy out directly recapturing that electricity. Sounds pretty fantastical. I'm showing you a lot of 3D drawings and all that stuff. The fact is, though, we built these. And this was the key for me. This is when I went from, I was a skeptic, and then we had this cool idea, and we went out to try to build it. But we actually had to build the thing. We had to build it, turn it on, prove that technology. And so we did that. In 2008, we built a machine that did thermonuclear for fusion for the first time. That machine was about $1.5 million. And it set records for temperature, density, pressure. I personally helped build that thing a little bit. They don't let me touch wrenches too much. And actually produced fusion reactions with it and measured those reactions. And at that point I said, look, holy shit, we may have the answer to this. Let's go try to figure out how to build a business around it. And as I think we'll probably talk today, that turns out that's hard too. But in the process of doing that, we've now built 6 machines that do fusion. The latest one we call Trenta, that one exceeded 100 million degrees. We're the first private company to do that. We did DD fusion. We actually did dihelium-3 fusion, where we actually took rare helium-3 and fused it with deuterium. But again, we think we're the first company to ever do that, maybe even the first group to ever do that. And then the most important thing, I think, is we need to recapture this electricity. And so that's the first machine we built with private funding in 2014, was a machine that took energy from those capacitors and those pulse power, and then very quickly, in microseconds, put that energy into a magnetic core, and then recovered that magnetic energy back to the capacitors. The key there is we did that at 95% efficiency. And if you can do that, that means the fusion only has to do the 5%. And so we believe that means that you can build fusion systems orders of magnitude smaller and faster and skip over some of the big steps of cooling towers and steam turbines and inefficient systems you have to do. And a lot of that comes from looking at fusion, not from just looking at the science, which is really critical, but also looking at the engineering. I want to build power plants that make electricity. And if that's your singular focus, if that's your goal, if that's where you're targeted, you make design engineering decisions to get there faster. So that's what we're able to do. I think that a lot of the private fusion companies in the world are also now targeting electricity. How do we get there and how do we get there fast? So that's what we're doing now. We're building, actually, so in the pictures you see here on the top right, that's our 7th generation machine. We call this one Polaris. We're building that system today up in Everett, Washington, outside of Seattle, and installing it in our generator building. We actually have an operational plasma injector machine. I love saying plasma injector machine, to actually do the fusion, to start that fusion process, to try to get to even higher temperatures than that 100 million degrees that we did before. And we started manufacturing, mass manufacturing, those key components that we can't get anywhere else in the world with capacitors. And so we believe the first US manufacturer in decades to start manufacturing capacitors here in the US. Maybe we'll sell them one day, but right now we're using everything we can make for Polaris, for that next system. And the exciting thing we announced earlier this year is that we had our first customer. It's kind of a good thing for a fusion business. And so we have our first customer is Microsoft. We have a power purchase agreement to build a power plant with them to come online in 2028. This is 50 megawatts. 50 megawatts is about 40,000 homes, and to do that in Washington State. It's a pretty audacious goal, 5 years. It's 5 very short years to go build a system that makes commercial electricity. We believe we can do that because we've built all these fusion systems. We have an approach that actually radically shrinks the amount of capital and the timeline to build these. And more importantly, we have that singular goal of making electricity and getting it on the grid as absolutely as fast as possible. So that's a picture of the new generator building we just built. You can't see all the manufacturing on the side there, but I'm excited to be able to talk today about the fusion business, the fusion industry, and how we get from being a fusion skeptic like I was to being a fusion optimist, and really an optimist for the future. We need clean power, and we need it now. Thank you very much.
Okay. Wow, this was new. I was not aware that they did that. И види го ти Microsoft. Bill Gates controlling the world once again. On an earth where everybody fighting for the last life. A man with a glasses at all. He stole. Huh? Ќе бидеме се надевам старци во иднината каде што Microsoft доминира со светот. Не. Ще има и по некој јаволче. Ще има и јаволче, да. Ще има и јаволче, брат. Тоа се мисле пред некој ден. Ананас. Која интересна маркетинг стратегија има направена? Комбинација помеѓу Amazon и Apple. Ке го гледаш Apple во Ананас? Што е Apple? Брендинг. Технологија. Брендинг. Да. Па сите се бренди. Во која смисла? Explain yourself. Name branding. Simplicity. Data, object that you can have it anywhere, anytime. And the logo, it's extremely similar to the Amazon one. Yeah, that's their exit strategy. Obviously, that's their exit strategy. Yeah, so. But what I'm saying, it's the if you took Ananas as a case, not as a case study, as a study to have overlook it. I don't know if they did this intentionally or not, but as a third-party observer, having seen it, that they say, you know what worked for Apple? The name, great. How do we call our companies? Ananas. What worked for Amazon? The logo. What do we do? Ananas. It's interesting. Yeah. It's like whoever did that, if they did it intentionally, great. Because I was thinking, why the hell would you call it ananas? You're targeting Balkan market. It would be better to call it grozdje. I don't know, like tikvica. Yeah, but it's also very simple. It's ananas. Da. 3 letters word. Да. Ананас, ништо не ни даде. Супер идејата. Многу добро што некој го препознал вакуумот. Се надевам многу брзо ќе почне за да може да да дојде Амазон. Не, па да. Као екосистем е тоа, знаеш како ќе развие трговијата овде. Па имаш ти некој вендор на кој што можеш да му веруваш, кој што можеш да испратиш поплака. А не сега знаеш што е во Македонија? Милион преваранти на Facebook. Само пуштаат работи што ги земаат од AliExpress, ги препродаваат и ваму и на Ананас е исто. Ама кога више оди преку Ананас, значи customer support и тие имаат интерес да ги контролираат колку толку да нема преваранти. Значи преваранти викаш во смисла на дропшип? Да. Добро, што е тоа? Не е тоа преварант. Тоа купи евтино, продај по евтино. Да, ама нема. Добро бе, Македонија, ја откако памтам Македонија беше кинеска роба, .com.mk. Пак истата роба и сега оди преку Ананас, ама оди преку Ананас. Па што е разликата? Па плаќање. Па што беше преварантите? Во која смисла преваранти, во која смисла? Кај беше преварата? Каде се одвиваше преварата? Во кој дел? Кога гледаш фустановна слика и ти праќаат мини фустанче за кукла, например. Некои такви дешава. Добро, во ред. Која е разликата на Ананас и овде? Па имаш middleman кој што се грижи за брендот, така? И сега нема да дозволи некој за производ од 200 денари да го руга Ананас, туку не знам, ќе му ги врати парите. Ќе има customer service на некој начин. Го има тоа или не? Затоа што Ананас уште не функционира како Амазон. Функционира во моментов као јасна платформа, кај што ти како трговец можеш да си ги пласираш твоите продукти. Не, и Амазон и Ананас се јавува како продавачи.
И Амазон ти нуди можност тој да ти ананас да ти ги купи твоите производи и сам да си ги продава. Разбираш, и тогаш ти купуваш од ананас. Као Амазон, како се викаше тоа? Basics, Amazon Basics. Verified, не Basics. Не Verified, него Fulfilled by Amazon. Ма тоа е друго Fulfilled by Amazon. Што е? Тоа не е, па Fulfilled by Amazon, Amazon само ти ги чува тие. Fulfilled by Amazon функционира во смисла на ти купуваш, да речеме, најдуваш supplier што ќе ти дае добра цена, добар продукт од било каде. Сега наместо ти да најдеш каде да ги чуваш, склад, логистика и све тие работи, ти му викаш на Amazon во ред, чувај ги во твој склад, користи ја твојата логистика за мојот продукт да стигне до корисникот и имаш ти 4% од тоа. Од што ја да продадам, ти имаш 4% on top, не on profit, on top. Не е тоа исто. Не ги купува ананас, Amazon не го продава тоа. Amazon Basics тоа е више друго. Тоа е продадено од Amazon. Епа тоа. И тие се брендирани како Amazon производи. Значи Amazon со целата дата база што ја има на продукти, на корисници, на research, све вика во ред. Иде сезона на, не знам, на Pumpkin Spice Latte, продавај Pumpkin Spice Cups. Брендирај ги Amazon, продавај ги, најди ги Dirt Cheap, продај ги со некоја маргинален профит од 40%. Постои нешто измеѓу. Значи, кога нели на Amazon кога купуваш и ти има од која продавница купуваш. Да. Епа има Ананас Shop пишува. Епа Ананас Shop, ама Ананас Shop ги купува производите од некого или... Да, значи производот е Xiaomi Smart Air Fryer, например, ама продава Ананас Shop, со тоа што нели Xiaomi оди кај Ананас и му вика бујрум испод цена тебе, ама купи ми ги. Да немам ја, кај тебе да стои заликата, liability. Па добро да, тоа ти зборам, тоа е више друг муабет. Има поише, гледај како настапува Ананас. Сакаш ние да ти купиме одма да се договориме за цена, ние да продаваме, сакаш ти да продаваш, нас да ни даваш процент, или сакаш нешто хибридно. Значи тоа ти вика буквално ела да се договориме. Значи можеш вака, можеш така, можеш и да се договориме. Е супер. Супер. Ти кажував сега што треба да направиме за на Ананас во моментов, ја би ти препорачал тоа што го правев ја на KDP. На KDP? Да. Print on demand. Да. Да. Со тоа што тоа би можело да биде као идеја да се направи. Да го аутсорсирам некому, тоа не можам во моментов. Не, ти зборам не ти да продаваш, туку да го активираш тој модел. Ја да бидам фасилитейтор? Не бре, да го одиш кај Ананас и викаш Ананас, сакате да читате книги? Книги, чекај да видиме. Многу се на почеток, ама доста се јаки со маркетинг кампања, со... Не знам дали се јаки, се доста уникатни, тоа сигурно. Да, ама и ништо не измислува топла вода, имаат веќе некоја база од Србија. Не го прават ова од нула и е многу добро, си газат. Кај се бе книги? IT Shop, нема везе. Како заглавивме на Ананас ние сега? Ја прашав за залив, да. Од Microsoft на Apple на Ананас. Да. Ананас. Топ фирмиче. Dedicated people. И буквално екзит стратегија вика или ќе не купат, или ќе успееме само за тоа што нема да не купат. Од кај знаеш дека тоа викат со екзит стратегија? Па,
Тоа е било јавно е кажано. Мислам јавно. Па, кај знаеш, јавно е кажано, го има тоа речено официјално. Па да, бе, мислам дека е јавно кажано. Види. Апла бе се гледа, па ти таквите бизнис модели отвараш, па види, буквално е копија на Амазон. И како не е тоа за да ги купи Амазон? Не викам ја дека не е. Ја те разбирам дека е и in my lifetime, in my experience, I've seen it happening. Suk.com. Seen it happening. Така. Се Да. е да, reasoning дека значи резонираш дека да, тоа е екзит стратегијата, меѓутоа тоа што го збориш ти јавно кажано, јавно кажано? Па не знам, сега јас сум и во контакт со нив, ајде, full disclaimer, може само мене ми го кажале. Ама па, никој не пие нафта да ти се... Од кај знаеш не пие нафта, па куме нафта сега е поволна цена, едно друго, немој така, може. Мало нафта со 2 коцки мраз. Ова може да е ексклузива за тие што не разбираат како функционираат овие нешта, ама за тие што се добро упатени, сите знаат дека екзит стратегија на Ананас е Амазон. Ананас, Амазон. Amazon.mh, купи не. Окрупнување, куме. Имаше еден добар совет. Чекај бе малку, како 22-ри? Имаше еден добар совет што ми го дадоа. Така. Успав. Да. Не, сакам да кажам луѓе од кои што можеш да добиеш таков совет. Да. Возрастни, си водат бизниси, поминале ни животот нешто. И викам, 20 години ти еба ми судство и се, не можеме да се поделиме. Виктор, и ти ми го сподели исто тоа, нели? Еве зашто татко ми и чичко ми не зборат. И вика, што е и како? И ја им објаснам, викам, глупа поделба, еве ти куќа поделија на 5 дела, направи влез одмот. И вика, не. Окрупнување само окрупнување тука. Само да ги купиш, вика. Да ги исплатиш. Викам. Да ги начекаш, вика, да, ми текна добро сега. Вика, само да ги начекаш кога се во криза и да ги исплатиш. И викам, што? Ја да ги начекам, нека ме начекаат тие кога имам пари, онда ќе ги исплатам. И така, испртав малку. Смешно беше. И што сакам да речем? Да, окрупнување на капиталот. Често гледам, многу ме интересира real estate, си се замислувам така со некоја идеална локација кај што во иднина ќе направам сетл. Ти кажав ја што дајде за Македонија за гостилар нешто да направиме, да го вратиме Виктор или за Америка. Ајде Виктор тука си, чекај да го видиме. Ало Виктор, се слушаме? Дали сте тука? Чекај да видиме. Ало Виктор. Виктор, па вика дека е тука, concurrent viewer. Да, има viewer, ама може заспа. Еве го, да. Значи, знаеш што ми е мене последно в глав што ми се врти? Може сум зашто околу тоа, чекај сега, сак ќе ти покажам. Сак ќе видиш. Значи, ако видиш како се делени многу парцели, тоа е скоро па заспа, кажи што е. Тоа е комплимент куме за подкастов. Значи, ако успееш да заспиеш некого, значи не се откажал. Как се викаше, бе? А што сакаш да кажеш? Ајде, малку дај упатине. Па тоа да чекај да го најдам само. Сак ќе го најдам. Што да го вратиме Виктор, мада тешко дека ќе го вратиш Виктор од Америка. Не бе, да го капи го, нека се Америка, дај само ова да го отвориме во Америка, тоа ми молат. Нека пушта
Нека пушта пари само. Нека седи само, нека Не бе, да бе, како пуштање пари, нека дај да отвориме нешто во Америка, тоа ми е мабето, море човек. Во Америките. да отвори некоја банка со некој пајсер, Не бе, еве, ова ти зборе. со некоја хебла. Па ти го имам ова тебе покажано, така? Да бе, кофи шопот. Кофи шопот. Арно, ама не вика. Видете вамо од оваа страна. Гледај се. Кај е OTG. Ги немам стана сега, да ти... Кафе сендвич. Armored Fresh, не е тоа. Кај беше бе? Го немам тоа стана. Сталбар ми. Ќе те најдам бе. Ќе те најдам. Ако запнам, ке те најдам, ке те грабам, ке те чарам. Кај ке бегаш, пиле мое мало. Еве го, види го. Пази ова сега. За да бидеш среќна. Пази го. Види го концептов. Значи концептот е Убаво вечна. Види батка, не вика, видете вамо од оваа страна. Концептот е јадење и пиење. Не е пиење, концептот е коктели, бар, ама види го, значи е 2 на 4. 2 на 3, не е ни на 4. Добро. Значи миниатурно, мало, low operational cost, cool, fun, правиш нешто во стилот на Чеджилница. не бе чеджилница па ти. Fast in and out, значи Не бе, не е fast in and out. Правиш cool vinyl bar, so vinyl records, DJ, one bar station, quick bites if there are any, и само pump. Само pump. Викторе, што викаш? You need good location for that. You need only a garage for that. If you make the place cool, you need to make the place. Yes, good location would help, but you need to make the place a location itself. Yes. So if you manage to do that, haha. Location generator. All of a sudden it popped up. Супер идеја. Ама Нема ама. И супер идеја и ќе дојде време кога и тоа ќе го пробаме. You need liquor license, yes. You need liquor license and bunch of money. No, you don't need bunch of money. You do need money. You do need liquor license. You do not necessarily need a good location or expensive rent. It can be a location. Literally, what I was telling Ivan, and I'm talking this within the environment that Ivan is living. Take this into an industrial zone where it's a cheap rent. You don't need to do a shitload of decor. It can be concrete walls, literally bare concrete. You do the bare minimum. You do cool bar, cool drinks, easy food. When I say easy food, I mean tacos, burgers, and chicken wings. That's it. Што не разбирам. Што не разбираш бе? Па нешто на странски ми збореш. Да се повториме. Значи ќе земеш едно лепче, лепиње. Ај парче мало. Ама да, ова ти зборам, ова значи славно заради локацијата нема да имаш потреба од огромна инвестиција, Виктор. Сега муабетот е ќе ти требаат пари. Гледај го ова, не ти треба ликер. Гледај го као кофи shop to begin with. Нема да можеш да ги
Да, ја го гледав како кофи шоп, ама ако го гледаш како кофи шоп, тогаш ќе треба да бидеш плейлист based, нема да можеш да дозволиш entertainment. Зашто ќе те кошта да земеш DJ, ме разбираш? Сега има хибрид опција, daytime coffee shop, nighttime bar, ама во тој смисол ги правиш конфузија за конзумерот. Меѓутоа, во исто време, ако го таргетираш правиот конзумер, е супер мрч. Нешто вакво, мислам нешто вакво. Ја доста ги слушам, значи има овие се плейлисти, чекај, сега беше? Од AO Mix, овие. Чекај сега, ќе видиш. И се овие имаат плейлисти, што се? И се одат од венју во венју на некој начин, така? И чекај само да ги најдам. Кај беа? Греј, Ело, Локо, не, HP-Tube, не. Разбираш и мандарин? Не бе, ова корејане, не е мандарин. Ова е, Mix Radio. Не, ова не е, мада добро и ова. Сега има. Можеш да го направиш као хибрид. Океј, музиката, океј. Не, заеби музиката, не гледај музиката, гледај локацијата, гледај декорот. Тоа го гледам. Значи нешто во овој стил мало. Ова е дома. Ова е дома, не е ова дома, ова е студио кај што продаваат рекордс и тие работи, не е дома. Таква атмосфера. Ама чекај бе, имаше, можам да ги најдам, кај се? Прашање. Еве го. Ова е едно. Ова е епизода 13. Ова е во ресторанов, ова мислам дека беше француски ресторан, мало као по up level, мада не сакав тоа, имаше друго едно, чекај се, ова е 14. Прашање. Слушам. Дали може ова да биде некој хибрид модел со тоа што ова и вендинг машин? Вендинг машин за што? Во смисла на понуда. Каква вендинг машин? Ова види го. Ова е буквално во нешто као самоваз со алкохол. Види го, ова е, како беше, чекај, ќе го најдам. Го имав ова негде запиш. Имав негде овие стаено. Позади Energy. Тоа можеш да го правиш, да. Позади кај што беше Energy. Инаку не можеш. Ова, Any Occasion Cafe. Значи, ова имат интересен декор, овој декор нивниот беше малу за, како беше, гледаш, е малу алуминиумски ориентет. Као тоа... И овие што имаат направено доста интересно, значи имаат Any Occasion Coffee Shop и Any Occasion Wine Bar in the Basement. Е доста фан. Дали можеш ова на тркала да го направиш за да исполниш, да не бидеш зависен од локација на почеток, пред да фиксираш? Па тоа еве и тоа и Виктор вика за Coffee Truck. Coffee Truck, тоа ти е, па нели го правевме малото, можеш да го направиш, меѓутоа за Coffee Truck, во кој стил Coffee Truck? И дали е Coffee Truck или е Food Truck? Тоа е, тука ќе имаш... Во принципот на вендинг машин беше тоа, во суштина ти да имаш quick bites, што можеш да ги приготвиш во кофи, да нема она deep frying глупости, него буквално ладен сендвич да можеш да му правиш, или ладни, со чичкалица, буквално да боцнеш нешто. Или една рерна само па печи кифлици, што се вика, или печи лиснати. И лиснатите, например, може да ти бидат благи солени, некој сака благо, некој сака солено, со кафенце, со кремче, со круасанче, некој. Не е тешко изводливо од смисла на храна, а од смисла на пиење, фрижидерен со ладно пиво, спонзорирано од X пивара и една добра кафе машина.
Па тоа ми е малото, ти збориш, значи ти во овој случај збориш за, Виктор вика кофи трак. Ти го збориш ова као кофи трак, со тоа што вуден декор, чекај малце, Виктор, застани, баш мислам дека денеска го гледав. Само прибери ги мислите, леташ. Значи 300 на сат мислиш, скокаш, диджејот, чекај ова кофи шопо што го има видено, обиди се да ни го доловиш нас тоа што го мислиш. Па, зависно за тоа што Виктор може да екзекутира. Old Volkswagen Van. Или New Volkswagen Van. И? И му ставаш кофи машина, му ставаш фрижидерчиња, му ставаш една рерна и тераш. Тераш каде? Па тоа што ти е, кој е unique selling point тука? Unique selling point е, знаеш ја како го замислувам? Замисли 3x3 баскетбол турнир и ти седиш на 15 метри од него, каде што луѓе кои ќе им скурчи и ќе сакаат да се напијат едно кафе, идат кај те. Значи одиш ти кај што има настан. Добро, за да одиш ти кај што има настан, кај го гледаш ова? Македонија или Америка? Не, Америка. За Америка најверојатно ќе треба лиценца за да можеш ти да продаваш во било кој период, било кое она. Да бе, да, па добро. Добро, значи и што продаваш? Кафе и сендвичи и круасани? Не, па и пива. И она дед како беше Виктор тоа пијалокот што оди to the moon? Quick Dead, не, Smart Dead, не. Dead Water. Што? Што е бе Dead Water? Што е Dead Water? Не знам што. Зависи што е тоа што сакаш да го направиш како unique selling point. Ја во ова што го кажав претходно, имаш два unique selling point. The size and the entertainment. Тоа ти е unique selling point. Liquid Death. Liquid Death. Не, мој тоа. Тоа нели беше, имаше Liquid Death, имаше non-alcoholic. Ја не знам што е. Нема врска. Пива. Помислам. Water in a can. Тоа. Can Water Company. Да, бе, да. Вода пијат на... Вода пијат овие на подкасти, бе, на Килтони? Па да. Вода пијат? Вода ќе пи. Не бе, некои пијат и она. Пиво. Во ред. Значи, пак, ти одиш на... Не знам. Ја би го направил малку поинако. И ако го направиш и како food truck, да имаш тој елемент на entertainment. На cool entertainment. Нешто што е фан. Така да, не знам. Ја ти го кажа, пример ова мене ми е дизајнов е доста интересен. Не мора да е дрво, меѓутоа начинот на кој што е направен е доста интересен. Мислам, чекај овде да се имаш. Кај беше? Видиш цело. Гледај. Значи пази. Пази го simplicity of the design. Значи имаш bare walls, tiles, конкрет. Толку е. И барот, во кој стил барот ќе си го направи. Се овдека завртнатото е што не знам дали ова бар, затоа што во позадина не гледам овдека, као бар стейшн или нешто. Гледаш, нема бар стейшн, нема ништо овде. Не знам дали е покриено или не. Меѓутоа, можеш ова да го направиш целото во вака. Е стварно доста интересно. Имаше, како беше, straight.
Нема врска, има некои доста интересни концепти и тоа. Сега правиме моавети за како би го екзекутирал ова, меѓутоа. Па прв чекор Виктор една проценка да направи кај колку пари да се набави такво возило. Зашто ти е возило? Зашто не го направиш буквално во brick and mortar? Па или возило, окей, како и да е, ти треба venue. Дали ќе ти биде on wheels, дали на тркала или brick and mortar, цигли и цемент, нека ги разлија виктите. Ја ќе ги разлијам и за овде. Па ти зборев, ја за овде имам идеја и за кар, за огостивар. Сега ќе ти покажа. Па ми покажуваш, бе? Не, ова е нешто друго што го разгледа. Хаха. Ова? Ама чека, има уште. Water. Mango, bury it alive. Bury it alive. Бе. Кога е нешто полусмешно. Том се гура recycling glory hole. Recycling glory hole? Да, знаеш што е glory hole? Вау. Маркетингов име. Don't be scared, it's just water. All natural stevia voodoo doll. Murder your thirst. Merch. High killer merch for your body. Tom segura glory hole. Виктор, ти знаеш за ова и не кажуваш? I've been overtime hours for bullshit pain and Ајде бе, се лоадира тоа, че ја ти покажам да видиш. Значи, место е буквално за ова наменето. Само треба да видиш дали имаш опции како да го направиш. А што се лоадира бе ти, гостивар? Го лоадираше, че се лоадираше до сега. Па се лоадираш, ам управ. А што се лоадира? Пазар 3. Пазар 3? Отвори реклама 5 да те види Господ. А има реклама 5, тоа е ново. Не знам, ја на Пазар 3 су доста. Види, екзит стратегија на реклама 3 е да ја купи Пазар 3. Абе, доста па ти. Ти текна на тоа вие кај се? Секунда, не си на тој прозорец. Овие кај се? Да. Да. Ова. Едно вакво. Тоа. Па ќе те плюкаат од озгора, од ако отвориш. Ќе те гаджаат со нешто. Па ти овде, знаеш во кој мало влагаш? Да бе, во кој мало влагаш. И ова сакаш да го урбанизираш ти? Па ова не бе. Урбанизирано, гледај. Не бе. Абе какво урбанизирање? Заеби урбанизирање, како што е? Кипи дро. Кипи дро. Преку улица им се контењерите ѓубре има тука. Што има врска, човек? Што ти гајле тебе? Кипи дро. Добре, гостивар, и Македонија умира. И умира и планетата, ама
гостивари Македонија многу побрзо ќе умрат. Виктор ова, или па ние ако го правиме тоа, не знам, за пензионирање, да отвориме на вакво. Дали дека стигнеме ние до пензионирање на вакво? Не, треба многу 1 милион само. 1 милион што? Јура. Јура. Како јура, бе? Озбилно, 1 милион евра, ставаш... Што ти е за 1 милион евра, ја овде кога ќе отворам нешто што ти излегол тебе мозокот? За пензионирање, не за 1 милион евра да отвориш. Што? Да се пензионираш и после од тие милион евра, ем ќе живиш, ем ќе јадеш, ем ќе пиеш, ем ќе... Иване, жици во... профит. Направи нешто што ќе ти дава константен профит. Не 1 милион евра ти, па сега ќе ги трошиме. Земеш 1 милион евра и ќе се ги инвестираш. Не да ги трошиме, ќе ги инвестираш, него викам, кога ќе имаш 1 милион евра, можеш вакво нешто и гостивар да отвориш, со тоа што не си зависен од профит. Пошто со тие милион евра ќе имаш нешто друго што ќе ти носи профит. Да. Како не? Ќе капне. Па со 500.000 автоматски си економски независим. Виктор, правиме нешто вакво Америка? Слушај, вака како правна брадава. Виктор, сакаш да заспиеш да ти раскажам некоја приказна? Не ти кажа, правев приказни на AI и ги правев на 11 Labs и ги читаш. Ти имам кажувано тоа? Не. Па чекай, не знам дали може, дали 11 Labs има, не, па тука треба да се. 11 Labs. Знаеш што е 11 Labs? Не знам. Не знам. 11 Labs е text to speech. Да, еве, се не знам дали ова, чекай, може че ако стиснем generate quota, окей. Значи ова, сега ќе ти го пушчам да го слушнеш. Слушаш? Чуеш? Ја нешто не чувам, се не знам зашто што се деси. Нешто не та слушам, да не го зеднам микрофонот пак ти. Не знам. Могуче, А сега? Не, пак нешто... Не знам. Ќе да видам дали е до мене или до тебе. Нема везе. Значи, ова е 11 Labs. Така? Да. Сега, ја овде му направив... Ја не се слушам. Ти не се слушаш? Како бе не се слушаш? Ајде збори. Слушам. Се слушаш. Слушаш. Значи, му направив на чат GPT као, слушај, ти си чат GPT, правиш short stories во стилот на Шерлок Холмс и Пуаро во модерн Дубај. И ја копирав приказната овде, му дадов дека ќе збориш на англиски и овде generate total quota 253. Не знам дали ова ќе треба да го направи. Ова генерира приказна. Ја не го спуштив ова, изгледуваш се. The journey was fraught with illusions and mirages, the desert seemingly alive with whispers and shadows, its golden expanse a canvas painted with riddles only Farid could decipher. Every grain of sand seemed to be a... Whoa. The journey was fraught. И овде можеш да му дадеш било каков глас, сакаш твој глас сниман од Џорџ Клуни, од било кого и цепа е баба. Ај стај го Морган Фриман. Па не знам че се дали ќе можам, зашто имам уште 253, не знам дали беше овде, не знам дали го имам Морган Фриман. Арнолд, Белта, Калиум, Джовани, Сам. Ги нема, не е овде мислам се. Ајде барај deep. A British English. Love cures people, both the ones who give it and the ones... If one is lucky, a solitary fantasy can totally transform 1 million realities. Oh my god. Чекам. Ба не можам, ја имам само 253. Ама да, ова беше муабет. Wow. Чат GPT. Ова како се монетаризира ова?
Ова се монетизира, има друга AI, каде што му го даваш текстот и прави... Ќе ти покажам. Не, како ќе го продаваш ова? Као short stories на YouTube. Значи има AI што прави анимација во зависност од текстот. Ако направиш серијал со 3 минути приказни, и направиш аудиобук? Зошто не директно аудиобук? Можеш и аудиобук, ама ова е поинтересно ако направи го, не знам, за деца. Niche it down. Имаш разгледано копирајт како один ова, пошто е AI generated, дали можеш ти... Дали е уникатно доволно да некој не може да го реплицира? Дали е креативно? Све може да се реплицира данеска. Нема нешто што не може да се реплицира. Ама гледај, ChatGPT е large language model, така? Добро, да. Зависно од промптот, еден збор да смениш и ти дае различен одговор, така? Да. Еден збор да смениш и ти дае различна приказна. Добро, и? Што ти е поентата? Дали ChatGPT ако му даеш ист промпт два пати ти дава различна приказна? Да. Да. Па тоа ми беше прашањето е дали тоа copyrightable на некој начин. Дали можеш да го заштитиш тоа како твое, без разлика што си го креирал со ChatGPT? Дали можеш да речеш ова е мое, да, со ChatGPT, ама мој е импутот. Добро, и што ти е поентата? Да го утре да го правиш и принтирано. Па ти можеш да го правиш принтирано, кој чита добро. Само не заборавај, све што правиш на ChatGPT, е open game. Како open game? Може некој све што правиш на ChatGPT не е твое. Утре ако сака да го користат, имаат право да го користат. Тоа е во Terms and Agreement. Да. Да, сега во врска со legals, ако ти креираш нешто со ChatGPT, тоа е моралната и етичката дилема, дали тоа припаѓа на авторот или на ChatGPT или како би одело тоа. Во која и да е смисла, без разлика на све, иде дека додека тие се мислат која е моралната дилема, ја можем да направам контент за 15 години. И кој ќе ме допре да го монетизирам? Ако ја имам user database, што интерактира со како се вика? Со контентот, кој е проблемот? Никој. И не одиш Apple copyright, значи не одам, не знам, Sherlock Holmes и баба ми душаница покојна. Разбираш во тој смисол? Па не е тоа, па тоа е. Добро, тоа е више, окей, ама супер идеја. Една идеја. Ево Виктор вика за мобайл е изводливо. Слушај, што викаш, ти треба бајги кеш за локација. Што ако најдеш некој што има локација, што не знае што да прави со таа локација, локацијата е малку, да речеме, не запустена, ама уџум џагали, кај што можеш да го направиш location base, кај што луѓе ќе одат само заради тоа. Ако размисли, пак, те разбирам, ја те изборише неизводливо, вака така. Ако културата е друга таму, тебе ти треба entertainer, буквално. Тебе ти треба хайпер. Значи, као Liquid Dead, например, кој би се замарал или колку би било возбудливо ако е само една обична вода во лименка, што и е, ама вака кој ќе видиш Том Сегура, Bert Kreischer, кои што имаат еден тип на публика и таа ти е таргет и соработуваш со нив, тогаш е друго. А тоа ми е мабетот, пак ти значи исто е мабет го правиме. Ама тебе ти треба Том Сегура, не ти треба Том Сегура, ти треба, зависи кого таргетираш. Кој ти е target audience? Ако мене ми е target audience high schools, ми треба кој е quarterback in high school. Ми треба Том Сегура. Па тоа де. Па тоа де, ама кој ќе го направиш, тоа е некој истражување и кој ќе niche it, narrow it as much as possible. Виктор, if your target audience is 2 people, you only talk to those 2 people. That's it. Виктор, да си отвориш Snapchat. Молам? Виктор, да се отвори Snapchat да види во high school што се трендови. Не мора бе, окей, го зедов high school као template, као example. Не знам, truck drivers, не знам,
I don't know, transvestites in the region. Da. Him, she, her, and everybody else. Whatever you choose to be. No, it's just... За мобайл, ти што викаш е изводливо, меѓутоа мобайл, пак во моја глава, зашто мобайл не знам како ќе ти биде тебе лиценца за ти избори за кафе. Добро, за кафе нема да имаш потреба, зашто е храна. Ја гледам од аспект на профит. Профитот ти го имаш во алкохолот, го немаш во храната. Па пиво. Се што е лимек. Се што е... Да, ама ќе му треба лиценца за тоа. И пак ти имаш поише профит на коктел него на пиво. Што е коктел? Пиво. Коктел е мешавина на сурови материјали кај што намалуваш цената на тие сурови материјали. Не цената, туку трошокот на финалниот продукт. И го продаваш на маргина. Зашто? Затоа што е креација. Исто така што имаш композиција на храна, така? Че земи стек, стај го на скара, продај го стекот, една цена. Земи стек, стај го на храна, стај му мал розмарин, солт и тоа, друга цена. А стај го жив, свеж, една цена. Стај го свеж, тоа е. Друга цена. А помини го низ бубрези, нема цена. Тоа ти веле. Може еден предлог? Како не? Да имаме 5 минутна пауза да го репетирам кафево. Ајде, оди прај и се уклучуваме назад. Тоеш, таман ја ќе се исклучам, па ќе се уклучиме пак, или не? Нека седи ова, а? Да, пушти некоја плейлист. Па добро, ајде. А Виктор може и да спие ако сака. 5-10 минути пауза и се враќаме? Па сега 5 или 10, кажи колку. Па ја викам 5, само да го скувам новото кафе. Па ајде, оди скувај, тама. Ајде.
palco, minha alma cheira talco, como o bumbum de bebê, minha aura clara, só quem é clarividente pode ver, trago a minha banda, só quem sabe onde é Luanda, saberá lhe dar valor, vale quanto pesa, pra quem preza o louco bumbum do tambor, fogo eterno pra afugentar, o inferno pra outro lugar, fogo eterno pra consumir, o inferno fora daqui, lá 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 lá, fora daqui, lá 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 lá, fora daqui, lá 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 lá, fora daqui, lá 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 lá. Venho para a festa, sei que muitos têm na testa o Deus Sol como um sinal. Eu como devoto trago um cesto de alegrias de quintal. Há também um cântaro, quem manda é Deus a música, pedindo pra deixar derramar o bálsamo, fazer o canto, cantar o cantar. Lá, fogo eterno pra afugentar, o inferno pra outro lugar, fogo eterno pra consumir, o inferno fora daqui. Lá, fora daqui. Fora daqui. Fora daqui. Essa agonia, ninguém é melhor do que ninguém. Favor, não confiscar minha alegria, da sua raiva estou bem além. Ou nem que te levem muito a sério, ou nem que censurem o carnaval, ou nem que fechem os ministérios. No final o bem vence o mal. Tudo vai dar pé, mano. Tudo vai dar pé, tudo vai dar pé, mano. Tudo vai dar pé, Ou nem que te falte um parafuso, mesmo que escondam laranjal. Quer queiram queimar nosso futuro, planto sementes cá no meu quintal, até raiar o dia. Sigo uma utopia, até raiar o dia. Sigo uma utopia, vai dar pé. Tudo vai dar pé, mano. Tudo vai dar pé, tudo vai dar pé, mano. Tudo vai dar pé,
dar pé. Tudo vai dar pé, mano. Tudo vai dar pé. É. Tudo vai dar pé. Tudo vai dar pé. Tudo vai dar pé. Tudo vai dar pé. Hola. How do you like the playlist? Ah, Ivana. ¿Me escuchas? Da, ti me slušaš? Claro, te escucham. Htio sam da napravim kafe ja. Abra a porta do seu coração e deixe tudo bater forte. Não entendo por que sempre você quer me ver parar. Já te disse pra tomar cuidado, mas você não tá nem aí. Quando o tempo passa, você cansa, volta e vem me falar. Você vive reclamando muita falta de carinho. É, o amor dá nó no peito de quem não sabe amar. É melhor seguir sozinho do que reclamar do amor. Bola pra frente, vem gente, não dá pra parar. De frente pra terra, eu vou de qualquer jeito. Tudo é bom quando tem coração. Nessa luta corrida você aposta com a vida. Não dá pra vacilar, deixar a peteca cair. Abra a porta do seu coração e deixa o sino bater forte. Não entendo por que sempre você quer me ver parar. Já te disse pra tomar cuidado, mas você não tá nem aí. Quando o tempo passa, você cansa, volta e vem me falar. É, você vive reclamando muita falta de carinho. O amor dá nó no peito de quem não sabe amar. É melhor seguir sozinho do que reclamar do amor. Bola pra frente, vem gente, não dá pra parar. De frente pra terra, eu vou de qualquer jeito. Tudo é bom quando vem do coração. Nessa luta corrida, você aposta com a vida. Não dá pra vacilar, deixar a peteca cair. Okay, welcome back. Thank you. Da li se oštegujeme gospodina da... Ne, reći da kad čuli da Nana. A, otišao da Nana. Da. A views jedno, a konkurent views ušte jedno ovo kaže. Može gospodina, mu se sviđaše muzikata i tako, je ostalo to pa. Da. Pa dobro. Da. Ej, daneska počnuvam so 31 den fast. Bajram? Molim? Bajram počnuo danas? Ne, nije Bajram. Happy birthday to me. Daneska ne ti je birthday, ba? Da, ma birthday month, ovo je birthday gift to myself. 31 den bez hrane. Da. Da. Bez hrana. Bez hrana. Bez čvrsta hrana, misliš? Ne, bez nikakva hrana. Samo voda. Voda, kafe, limontos. Da li si Da li si normalan? To je jedno, a da li si informiran koje su posljedicite od toga? Da.
А бенефитите, ај може да ги споделиш сега со мене? Бенефитите детокс. Па од што си ти токс? Како да што си токс, шеќери, глупа храна, фаст фуд, едно друго. Па добро бе, тоа се со физичка активност се вади тоа. Па се вади. И само извадија таа храна, почне здрава и ете ти детокс, ама ова е тортура. Па да, ќе се почне. Знаеш како се вика? The Great Reset? Да. The Great Reset. The Great Reset. Не бе, да видиме. 31 ден. Нема да можеш да функционираш бе коме. Ни требаш, ни требаш. Моле, господине. Требаш нормален експеримент. Така. Ај уште еднаш кажи ми дека нема да може. Кажи ми што не може. Нема да можеш да функционираш како нормална личност, тоа е факт. Кажи ми што не може. Видиш, нема, што ти кажам, сам ќе си видиш. Ништо не знаеш. Не викам дека нема да можеш да издржиш, нема да можеш да функционираш нормално, без храна. Што е нормално? Ќе ти се смени психата, глад, ќе чувствуваш постојано. Ти имаш правено фаст? Имам јас гладен сум бил во животов, како да ти кажам. Ти јам кажа на мене, значи ја најмногу што им направено е 7 дена. Добро. Втор ден, трет ден е криза. После трет ден е, значи стварно не можам да ти објаснам, не знам како да ти објаснам, не знам зашто функционира, меѓутоа после трет ден ти имаш поише енергија отколку што имаш кога јадеш. Не знам зашто, не знам како, ама тоа. И не сум ја единствениот што го кажа ова, има луѓе што стварно го прават ова и истото. Дека после одреден трешхолд ти имаш поише енергија од тоа што имаш кога јадеш. И до кога така? До 31. Не, мислам до кога имаш поише енергија, до кога пошто види и нуркачот на пример има нели тој момент на urge да земе воздух, кога знае дека има билдап на јаглерод диоксид, има потреба нагон за да земе воздух, и ако го поминеш тој нагон прва, втора минута кога беше, после тоа се смируваш, па што ти се намалува и откуца едно срцето и адапт, да, и после оди тоа до 15-та минута, например, и 15-та минута после пак одиш, алуцинираш и може да се онесвестиш ако ти дојде прво блекаутот пред тој непобитен урдж за да земеш воздух. И сега тебе те прашам кога е таа 15-та минута со овој гладов од 30 дена? Па не знам, ќе видим. Ќе ти кажам. Добро. Во моментов, значи, тогаш кога беше 7,5 дена, не беше глад зашто беше глад да јадам, туку беше, мислам дека е доста. Така да сега ќе видиме. Ако дојде до тој степен да е глад, тогаш глад. Ама ако не, тогаш глад. Ќе биде интересно. Ќе биде интересно да видиме. Ајде. Аладин, знаеш. Чекај, ти го пратив, не знам дали го гледаш. Мора да има информација. Сега, види, прво, ајде, да земаш оние каши, што се liquid meals, бла, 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 такви да земаш, да, ајде, окей, ќе разберам. Да го привикнеш организмот на течна храна. You want to do all your sexing between the ages of 30 and... The math was done by crashes. Please note that the percentage in these pie graphs blame men are most responsible for minor fender benders, while 78% blame men for most fatal crashes. The women. And 1991, after when Arabs flew airplanes, it was white, black. 99% of women kiss with their eyes. Time out. Why? Another thing people often say is, why do we, in this country, why do we allow so many of our innocent kids to be shot to death? Why do we allow that as a country? You know, well, not us, God. Why does God... We have no control over the situation at all. It's all in God's hands. Why does God allow so many of our innocent kids to be shot to death? And
You know, I mean, I know he has mysterious ways, y'all, but dude, what is he thinking? What are you thinking, God? Taking all, and I'm not questioning you because I know you have your mysterious ways and you are omnipotent and all wise, but it just seems like you're taking an awful lot of our children. What is the thinking behind it? Wow. It is. That's something that a lot of people ask. You know, why is God allowing so many of our innocent kids to be shot to death? And I have a possible answer. And you're not going to like it. But maybe God is allowing so many of our kids to be shot to death so that they can go to heaven, where they then service the ISIS terrorists and suicide bombers as part of the 72 virgins they're rewarded with. Ivica će gladosti. No. A čaj će piješ? Of course not. In their brain of good thoughts and bad thoughts. Hopefully they win. The Čaj, good thoughts voda, win. kafe. Nemam, stvarno on je I believe liquid. a good thing. That's the thing I believe. And then there's this thing. And I don't believe it, but it is there. It's always this thing and then this thing. It's become a category in my brain that I call, of course, but maybe. I'll give you an example. Okay, like of course, children who have nut allergies need to be protected. Of course. We have to segregate their food from nuts, have their medication available at all times, and anybody who manufactures or serves food needs to be aware of deadly nut allergies. Of course. But maybe, if touching a nut kills you, you're supposed to die. Of course not. Of course not. Of course not. Jesus. I have a nephew who has that. I'd be devastated if something happened to him. But maybe, if we all just do this for 1 year, we're done with nut allergies forever. No, of course not. Of course not. Of course, if you're fighting for your country and you get shot or hurt, it's a terrible tragedy. Of course. Of course. But maybe if you pick up a gun and go to another country and you get shot, it's not that weird. Maybe if you get shot by the dude you were just shooting at, it's a tiny bit your fault. Of course, slavery is the worst thing that ever happened. Listen, you all clapped for dead kids with the nuts. For kids dying from nuts, you applauded. So you're in this with me now. Do you understand? You don't get to cherry pick. Those kids did nothing to you. Of course, slavery is the worst thing that ever happened. Of course it is. Every time it's happened. Black people in America, Jews in Egypt, every time a whole race of people has been enslaved, it's a terrible, horrible thing. Of course. But maybe every incredible human achievement in history was done with slaves. Every single thing where you go, how did they build those pyramids? They just threw human death and suffering at them until they were finished.
How did we traverse the nation with a railroad so quickly? We just threw Chinese people in caves and blew them up and didn't give a shit what happened to them. There's no end to what you can do when you don't give a fuck about particular people. You can do anything. That's where human greatness comes from, is that we're shitty people, that we fuck others over. Even today, how do we have this amazing microtechnology? Because the factory where they're making these, they jump off the fucking roof because it's a nightmare in there. You really have a choice. You can have candles and horses and be a little kinder to each other, or let someone suffer immeasurably far away just so you can leave a mean comment on YouTube while you're taking a shit. You piece of shit. I hate New York, I really do. I used to love New York, but I hate it now. I'd rather be in Auschwitz than New York City, honestly. I would. I mean Auschwitz now. I mean today Auschwitz. Not back Si when... razmišljal neko za slepото crevo? I zašto postoji? Ne беше това, за да можеш да направиш преживуване на храната? Кога последен път си преживал? Па не, ама това беше одредено. Това е, значи, као дефицит во човечката еволуција, не? Да, дека се плетеле цревата, па тоа останало чарсукак. Слепо црево. Как вика тоа на англиски? Апендикс. Не. Апендикс, не. When it comes Muslims are gonna get you. Just your pam tilde. to flying under the radar, the appendix is in the running for the top spot. Sure, you know you have it, but what does it actually do? And why do we have one? Your appendix is the small-shaped tube attached to your large intestine. It's located in the lower right side of the belly. There's a general agreement it might be a leftover organ that stuck around as humans evolved, and it doesn't get a lot of credit because people can generally go about their normal lives, even if they have theirs removed. But don't discount the appendix so easily. It could help with your digestion. In a 2007 study, Duke University researchers found the appendix helps store good microbes or bacteria that help us digest food. These good bacteria leave our body sometimes from diseases, and our appendix releases more of them. Other research gives the appendix credit for strengthening our body's immunity. The appendix has lymphoid cells. They help the body fight off infection. Some research has shown people without their appendix are more likely to have severe illness if they become infected with something called C. diff, a germ known as Clostridium difficile. C. diff can cause severe diarrhea and colon inflammation. In some cases, it can be deadly. Generally speaking, though, doctors recommend removing your appendix if it becomes diseased or bursts. And while there's no 100% acceptance of exactly what role the appendix serves, appendix ambiguity is closer to being answered. Lindsay Thies, Newsy. Значи, окей, бенефити, ама... Everyone knows you need to eat to live, and many even live to eat. Ай, живи без бели дробојдите. Soon, my friend, soon. Добро, soon, ама сега... Food is the fuel that powers our bodies. But could you go without it? Sure. Most people could go a few hours, or even a few days if they really wanted to. But what would happen if you went a whole month without eating? Don't forget to subscribe so you never miss an upload, and let's jump in. According to health.gov, the average woman needs between 1,600 and 2,400 calories a day, and the average man between 2,000 to 3,000, just to maintain their body weight. This is obviously just a rough guide, and the actual amount depends on a handful of factors, like age, weight, height, and activity levels. But people regularly go with fewer or even no calories. The most common reason why people fast is for religious holidays, like Yom Kippur for Jews and Ramadan for Muslims. Ramadan is actually 30 days, but people don't fast for the whole time, just during the day, from dawn till dusk. That's still nearly 16 hours, but what would happen to your body if you tried to go that whole 30 days without eating? Well, depending on your build, you can actually fast for a really long time. The longest known fast began in 1971, when a 27-year-old man survived for 382 days on just vitamins, electrolytes, and zero-calorie beverages like tea and water. Over those 13 months, he lost more than 250 pounds, shrinking from 456 to 180 pounds. But fasting can be very dangerous.
In 1981, Irish Republican prisoners refused food for more than 2 months before dying. If you noticed, the difference between 26 days and 382 is pretty huge, and the time you can go without eating mostly comes down to your starting body profile and a few tricks you can do to last longer. So for the sake of our discussion, what would happen to a healthy, active, 160-pound person if they stopped eating for a month? For the first 6 hours with no food, everything would be perfectly normal. Many people have gaps between meals of up to 6 hours on a typical day. As you wait between meals, the glycogen in your body, which is responsible for storing energy, is broken down into glucose, a source of energy your cells can use. You burn about 1 gram of glucose a minute, just riding along doing nothing. That's because, even when you think you're not doing anything, your body is hard at work, regulating temperature, taking in visual and auditory inputs, and keeping your vital systems like your brain and heart working healthily. If you're moving around a bit, you burn about 2 grams a minute, and at a race pace, 3. Your brain is crazy power hungry, and uses a quarter of this energy, with the rest being absorbed by your muscle tissues, red blood cells, and various other parts of your body. Your body keeps between 350 and 500 grams, or about 2,000 calories worth of glycogen if you're fully stocked up. But not all of this is easily accessible, and you don't actually fill your glycogen stores to the brim every time you eat a meal. This means, in a typical person, they'll start to run out of glycogen as you get beyond 6 hours. Since the brain uses so much of this energy, as you start to run out, the brain goes into a lower power mode, and this can lead to some people getting moody and irrational. This might explain why some of your friends get hangry when they haven't eaten. Although, these feelings don't last long, and your body adjusts and enters what's known as ketosis, a state at which the body starts breaking down your excess fat and converting it to energy in the form of ketones. This works for a time, but ultimately, only 3/4 of the brain's energy requirements can come from ketones. It still needs glucose, and so after a day and a half, your cognitive function starts to decline. After 72 hours, things start to get tricky. From this point, things can really depend on your body and how much fat and muscle you have. But for a healthy person, generally after 3 days, your brain decides it needs more than just ketones to survive. At this stage, your body starts to break down the proteins in its muscles to form the glucose it needs. So your body effectively starts to eat its own muscle tissue to survive. And remember, we're only 3 days in. After a few more days, the immune system will start to struggle in the absence of important vitamins and minerals. This will make you more susceptible to even common and easily fightable diseases, like the common cold, that now, in your weakened state, can potentially lead to death. After a week with absolutely no food, and the body eating away at fat, glucose reserves, and muscle tissue, your body reaches a critical stage. Here, your body begins to eat the delicate muscle tissue lining your organs, most notably the heart. From here, the risk of a heart attack due to severe heart damage rises exponentially. Hopefully by this point, you've still been drinking water, as most humans won't have survived this long without it. That's because, besides essential functions like regulating your temperature and removing waste, water is needed to break down the existing fat and muscle tissue in your body that's keeping you going. But one weird trend you'll notice at this point is that you'll start to pee more. That's because, as you've been fasting, your insulin, a hormone that allows your body to make use of glucose, has dropped significantly. Since insulin also helps your body hold on to water, this drop in insulin signals your kidneys to release excess water. This is why some people lose a lot of weight in the first week of dieting or fasting, only to eventually regain that water weight when they start eating normally again. And this is another situation where fasting can become deadly. As your body rids itself of excess water, you also lose valuable electrolytes. And since you're not eating any food, you're not getting any fresh electrolytes to replace your losses. And this lack of electrolytes can become deadly. Electrolytes are chemicals that form electrically charged particles in your body. These ions carry the electrical energy necessary for many functions, including muscle contractions and neuron function. Without enough electrolytes, your muscles and brain lose functionality, and eventually would stop completely. This is one reason the Florida woman couldn't go a month fasting, while the Scottish man went for more than a year. He took electrolytes and she didn't. This is why people that fast for long periods of time often drink a small amount of salt in their water, or take electrolyte pills, all to keep their body's minimum functions running. 20 days in, and one of your main waste removal systems will have grinded to a near halt. While you'll still be peeing, you won't be going number 2 very much. Towards the end of that year-long record-setting fast, the man was only pooping every 37 to 48 days. At 30 days, if you've survived that long, you'll be incredibly weak. Your body fat will have long been eaten up. Your muscle tissue, including those that surround your vital organs, will have been withered away, and your immune system will be nearly non-existent. You'll struggle from physical weakness and constant cravings. A healthy 160-pound man would have lost more than 50 pounds in this time. But now you've survived your month of no food, and it's time to fill yourself with anything you can get your hands on. Except, this is the last and sneakiest way this fast could kill. At the end of World War II, some 60,000 prisoners of war were rescued in critical condition, close to starvation. After being well-fed and having survived the torment of war, some 14,000 would perish, from what would later be known as refeeding syndrome. As the body had been deprived of food for so long, the amount of glucose and electrolytes diminished. Then, as the body digests and metabolizes food again, it starts to secrete insulin. This can cause a sudden shock to the body and a shift in the balance of electrolytes and fluids, and these shifts can cause severe and often fatal complications. While it's physically possible to survive for 30 days on nothing but water, doing so can be incredibly life-threatening. But if done correctly, by taking electrolytes to replace lost ions and vitamins to boost your immune system, you can actually fast for much longer.
If you liked the video, be sure to let us know in the comment section below. And don't forget to subscribe so you never miss an upload. If you made it this far in the video, you probably like learning new things. So if you did, be sure to check out this video here. Have a great day, and remember, there's always more to learn. Гледай нещо от по-кредибилни канали овдje се. По 3000 прегледи по 3.2 милиони. Да. How to reverse, ама ова не е for water fasting. Good luck, што ти речем. Не можеш, реално не можеш да издржиш. I like your vote of confidence. I appreciate it. Yes. And just because of that, as myself being the polarity responder that I am. Стаи ме таму во тестаментот само и кажи кај сакаш да те закопам. Да ме закопаш? Да ме посадиш? Да те посадам, да. Го имавме овој муабет, така? Па не знам каде, стенче. Да те кремирам? Со еврокрем? Не, бре. Да те кремирам. Па кога више те јадат црви барем да личи на нешто тоа. Замисли ти 30 дена ништо не си јадел и црвите почнаа да што е аве, ко песок нема ништо во него. Fetal position in order to fit inside the burial pod, which is made of biodegradable materials. The burial pod is then buried in the soil with a tree seed or a young tree planted directly above. The burial pod decomposes naturally and provides nutrients for the tree. The burial pods could turn a cemetery into a forest. Each tree is marked on a GPS system for identification purposes. Friends and family of the deceased would then visit a forest to pay their respects instead of a cemetery full of headstones. The burial pods come in smaller sizes, or even for pets. А? Да. Значи вака ќе ме посадиш. Сега, мочањето покрај дрво никогаш нема да биде исто за мене. Кого ли поздравувам сега? Тошо, ти ли си? Тошо, го крсти Тошо сега, не? Не бе, ко одиш на дрвцето да мочкаш. Тошо, ти ли си? Тошо. Тошо. Ти реков да не пиеш толку вода. Ова е греј, ова е клан. Да, така, значи ја планирам да ги испластирам овие. Супер. Ја не знам што да планирам више. Ти се откажа од планирање? Па да. Од планирање тебе главата боли. Не можам никако да најдам некој добар начин на... Што не можеш да најдеш? Добар начин за менаџирање на буџетот. И она што правиме годишен буџет, спредшит, го правам месечно. И го реадаптирам, значи правам ревижен секој месец. И никако без да платиш, некако да нема, треба некој спредшит тамо да го пустиш. Што сакаш да направиш, бе? Дираш да го. Па не знам ние што сакам, тоа е проблемот. Ја можам да ти го средам за една минута. Можам да ти го средам во брзо време. Ама да знаеш што сакам. Тоа де. Што е семеен буџет, што не е мој буџет. Да е мој буџет, јас знам. И тука има некој работ. Идејата најверојатно ми е да ги предвидам основните работи за да го знам рестото со кое што можам да менаџирам. Значи имаш fixed expenses, што се секојаш тука, имаш variable. Што би било во фикс? Во фикс? Чекај бе, застани. Чекај. Не. The Muslims are gonna get you. The Muslims are gonna get you. The Muslims are gonna get you. Na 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 na.
Абе, кога ќе биде достапно, ти си малку поупатен во ChatGPT. Кога ќе биде достапно тоа со говор, со видео, со слики, со све? ChatGPT? Ooh. Okay, ChatGPT, I want you to create a domestic budget for a family of a man and a woman that has a small baby of 2 years old. Make sure that the budget is in a tabular format, executable on a Google spreadsheet, and to have differences between variables and constant expenses. Let me know if you understand. Окей, ама гледај, ChatGPT не знае колку е лебот овде. Окей, ама тебе ти треба структурата. Датата ќе мораш ти да ја ставиш. Да. Или ако сакаш, можеш да му направиш, да го дадеш, hey, I'm building this budget for Macedonia. Let's do that. Okay, now I'm building this budget for North Macedonia. Include that all the value and all the currency and the prices are in Macedonian dinars, and take the average for all the expenses that are needed. Kindly go in details for all the expenses that are constant. Ајде бе, ChatGPT бе. Ајде бе, срце. Сртан ли вика? Што збориш бе, колку е левот? Groceries 12,000, gas 5,000, dining out 3,000, baby supplies 4,000, medical 2. Entertainment 3, MISC 1,7, total expenses 6,9, remaining balance. So 60,000 денари, ти си во минус 9,000 денари. Ова е стварно македонски буџет прави. Чекај, како рече? Значи, платата им е 400, едукација е 300, здравство е 200, од кај наоѓаат уште 100, господи. Така јова, вика, платата е 60,000, експенсе се 6-9, од кај ги наоѓаат овие 9 врскани? 6-9 вика? Чекај се, Што купува тој октопод да не спрема за грошери? Чекај, октопод. Еве го овде, ќе го видиме на голем екран. Еве. Радово? Да. Remaining minus 9,000. Зашто? А зашто total expenses? А зашто salary за 6? Па тоа, central below за тебе, keep in mind that there are general and average estimates based on the longer and last expenses may vary with individual circumstances, lifestyle choices and preferences. Income 60,000. Rent, mortgage, car payment, insurance, internet, cell phone, subscription, childcare, savings, groceries, gas, dining out, baby supplies, medical, entertainment, music. The Muslims are gonna get you. The Muslims are gonna get Adore. Ова е добро. Ама па добро. Open Google Sheets и start entering.
Ако направиш copy code, možda će go prenese tako. Ništa, ja znaš što će napravim. Ko piše сега ovdje add for myself and my wife, vikam, hvala ti ChatGPT, ova nema da funkcionira za dvajca. Zašto? Pa dodека стигнавме ние до spreadsheet, да знаеш какви пътешествия поминавме, А ти, господине, значи ти... Литиња, ги губевме стално литињата, ама... Ти, господине, уткаш. Ова не е... Значи, да creative stage не е за заедничко. Ти само execution stage е за заедничко. Зашто ако одиш кај creative stage со особа која што едноставно вика, што? Не, така не е. Кај се тие муслиманите, ајде? Добро, Иване, што се дешава во Македонија? Што има? Што е ново старо? Па, генерално, ништо, стагнација. Некако се смрзна све. Почнува, се успорува. Знаеш, како се заминуваат печалбарите, така се празни градот. Не, низ мои очи. Све е исто, само njega нема. Тоа. Ако не земеш политика во предвид, дури и фудбалот што имаме златна генерација сега, игра на катастрофа, супер резултат со Италија 1-1, а на катастрофа... Како поминавте на одмор? Пак исто. Не, локацијата беше топ. Супер локација. За наредна година знаеме точно дека е добра опција. Една таму, една Грчка имаме добра опција. Не знам, би пробал наредна година Црна Гора, Хрватска натаму негде. Знам дека Кика така натаму дојме. Ама Влора е лепота. Влора е многу убаво. Не е онак ситни камчиња, песок, така. Не е ситен песок. Е локацијата топ. Морето чисто, убаво. На мајка ми и на татко ми најдов едно кучиće, абе точно на плажа. Точно, значи буквално дворот му е на плажа. И букира, ја мислам, најубав одмор на кој што биле во еден од најубавите во животот, буквално. Само тие двајца? И тетка ми и тетин ми беа. И го фатија најубавиот период во септември. Годинава научив лекција дека кога ќе го правиш одморот, направи го наеднаш. И подолго. Немој два пати, пошто правиш два пати пакување, два пати трошоци за пат, два пати распакување. Да. Ние отидовме со умисла, ќојме август и септември, за да фатиме август пубаво време, септември да не ни се расипе. Тоа и август и септември ги погодивме двата дена од месецот кога врне. Добро беше. Ти како помина на одмор? Кај бев на одмор? Грузија, не беше? Узбекистан негде натаму? Бев? Па тогаш мислам правевме исто пауза на подкастов и затоа се сеќавам. Нели не сеќавам се. Леташе негде. Тоа од постењето тие што не се сеќаваш. Да бе, поедовме до Грузија, убаво бе? Топ.
Че завршуваме ова? А ја мислам редно е, не? Да, ги исцрпевме темите и да го фатиме редот, а? Могуче. Могуче. Да ми ги поздравиш гостите што ќе ти идат Дубај. Да, прво иде Виктор, крај на октомври, и после идат овие. Иване и Дијан. And on that bombshell, thank you so much for watching. Good night. And to all a good morning. Да, на сите други освен Виктор. Така, ајде. Одјавна Благодариме на довербата.